vidiš, koliko samo prokleto mi fali, od negde da se pojaviš, tjevo čuvam večno tvoje plane, seduristu. Mogu sam vozdemirati, ne možem da je to te obrne. Имам право да сгрешка. Ох, Боже, ако никой работи знае да надупре длабоково срцето. Дуле Куки веќе знаете, не треба специални најави, меѓутоа ќе треба малку да зборуваме за оно што особено Дуле го издвоива од многу други наши пејачи, по тоа што тој е голем емотивец, голем другар, што не значи дека и мој драг Куки не е од тие, сепак. Другар. Да, но овој пат денеска ќе промовираме нешто што е сепак тажно, а од друга страна и голема чест правим на едно голема пријателство. Па... Добро ме дудовта и... Виж дека и сега премам го сгрешива, по цел ден ми е на добро репит оправдано песна, беше. На репит песната, сакам да кажам дека нешто, емоциите са поголеми од нешто што можеш ти да го кажеш, да го испееш. Да. И така да... Ја не би го нарекол тоа жално, ја би го нарекол песна дека е посветена на тие три срни мали, што го слушаат и го гледаат ова и секојаш заубава да се кјава дека има некој човек. Така, има стур татко на некој начин, кој што секогаш ќе ги чува и кој што во секоја животна ситуација ќе биде покренив, секако и покрај сопругата на големиот твој пријател. За сето ова многу се зборуваше низ градот, сепак едно сочување кое не е оставе рамнодушни скоро никој, но никој не очекуваше песна. Како воопшто реши да ја посветиш оваа песна, Дуле? Па глед се, што се случи таа несакана случка, прво мене ми требаше многу време, и уште ми треба многу време да сватам дека го нема више тој човек. Глупост е неким да биде патетично, не е поентата на песната да пренесувам патетика на луѓето и да добивам поени со патетиката. Никако не. Ја ушол ми спомнав, нали, да кажав дека ќе се спрема песна и ја му раскажував 6 месеци да приказна на Митевски. Секој ден добиваше пораки, кај сме седеле, кај сме јаделе, кај сме пиеле, зашто сме зборале, за кој сме... На крај Митевски дојде да донесе песна, дико донесе, ја не знам како испев, да ви кажам, не помнам како испев. И спонтано во еден не знам како, не една од еднаш отпеа на песната, ама не помнам како испев, а дури и Коки слушате како отсрел. Значи тука нема веќе лажи, поминато време на лажење, нема тука. Ова е љубов, баш буквално. Јас имав желба да лети у небото, валјда постои некое место кај што не слуша песна. Так, да. Љубов и другарство преточени во музика и навистина извонредна песна која вистински буди чувства и емоции кај останатите. Верувам дека како што велиш ти дека со еден здив си ја отпел, меѓутоа сето тоа останува за да се покаже љубовта на вистински начин. Е, не знам тоа. За да покажеш љубов не е само доволно да кажеш јас некого сакам, да. Или еве јас ти изразувам љубов, значи љубовта може да се покаже на многу различни начини. На... Постојат милион зборови на кои што можеш ти на некого да му изразиш, да му покажеш љубов. Еден поздрав, еден телефонски повик. Како јас тебе вчера? Едно внимание. Една мува да земеш твојата сакана виолина. Едно кафе, некој наутро да му свариш, да му направиш, тоа е се дел. А тоа другото се за мене се празни зборови, кога ќе кажеш дека јас само тебе те сакам, или дека јас за тебе само сека направам и тука завршува. Парцелница мерија. Да. Не, оно пошто вие сте омилени. Уметници, музичари, кои што се бавиме со, еве, по некоја така требало со оваа професија, мислам дека уште долго време ќе има уште што ние да кажеме преку музиката. Верувам дека и голем број од нашите колеги се надевам долго чувствуваат. Впрочем и тоа покажува и толку време што сме и нели заедно и пееме. Тоа сакав да го потенцирам, значи вие сте токму еден добар пример дека вистинските пријателства и покрај тоа што живееме во едно страшно лицемерно време и лошо време, каде што луѓето навистина секојдневно се изневеруваат самите себе си, вие докажувате дека тоа не е така. Апсолутно и дека треба да се почитувате. Сосема се различно, што е многу интересно во целата приказна. Меѓутоа, одлично, јас многу ме познам, па колку години веќе, ајде. Поиш, може, 15 години, може би. Сигурно. Така е. Од свирки па до приватни дружби, па до добри прослави на родендени, па до се. Добро е сето тоа уште да трае. Зошто да не? Нема некоја, не знам каква причина, што требало да се случи за да застане едно такво, знаете, кога ќе почне некоја работа да се, како викаат србите, да се катрля. Да. И треба, значи, стварно, епте нешто да се случи за... Добре, една порака до луѓето. Како обстојува вистинско пријателство? Денешно време се повише има деструкција. Нема ни еден идеален, мислам.
Што ти кажам, денеска си плава, па си утре црна. Па се црни чизми. Добро, нема да се. Само ти кажа, че нема ништо што е идеално. Јас сум, моите емоции, кажам, стално, но стоп секунди, јас сум таков темпераментен и тоа го покажувам и песните. Колку е малку по-затворен, по-друг тип од мене, меѓутоа, еко, комбинација функционираме. Тоа не значи дека треба, ајде сега да се растурим утре, не знам што, ајде пари да се направат и готово да пропадне пријателство. Најлесно е да пропастиш пријателство, најтешко е да го задржиш. Колку луѓе денеска може да се пофалат дека има 20 години другари или 30 години од постарите? Кажи ми нека, каже, овој ми другар од кој за знаме. Не за интерес, такви другари. Не вработен кај тебе, значи не некој човек што другар едноставно е кога ќе ти се плаче да се јавиш. Јас затоа напишав оваа песна, текстот суштина на некој начин е мој со тоа што Аци нормално го состави. Ја размислував еден куп примери му дадов што се ми се дешаваше мене со Владо и кај се сме били. Ја не можам да скрием во песна да се е откриено тоа дека ја плачам таму, ја не можам да го стокрам тоа. А не ќе обсела, точно пошто ме нервираат такви работи на телевизија. Мислиш дека некој да ќе го сфати тоа погрешно, а не ја треба да се публицирам заради тоа. Не, вие сте тоа како познати и тоа како сакани. Да, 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 да. Ете, за Владо направи пак нов албум сега, може и за вас, тека кој за оно што го имате. Веќе има, да. Ајде, што има ново? Уште, уште две песни по некоја логика да ги ставиме. Ваша замисла. Да, на тоа CD. Еве и ова песна, нели, последната што се случи. Кај Александар Митински интензивно тоа се размислува како сето тоа да се изведе, кога, што. Конечно сакаме да го направиме тој еден концерт, али нема да биде. И треба. Нема да биде тој концерт како што веќе се наметна тоа. Утре на кој, како ќе му текне, ќе направи концерт. Не. Ако нашите луѓе, тие што сакаат да дојдат на концерт, јас препорачувам, ако сака некој да дојде на концерт, нека си купи карта. Да. Ако не, тие што ќе бидат 20 луѓе внатре, значи на 20 луѓе ќе се видиме. И ако вие сте направиле мини концерти, милион, и немате конкуренција, тоа јас гарантирам. Јас ќе кажа седна работа, што Куки не знае на него да го откриви. Не, знае. Нема ли време да се видат? Од вчера справаме песна со Александр, се вика Најмило мое. И е исто така, е на убава приказна, а овој пат ќе биде љубовна и среќна приказна. Значи, јас се више смислам значи, да... Значи, се дали бе ти у последно време, не можам да ти разкажа колки он, он не се, он не се бавка со интернети. Јас тука можам да кажам за заљубување. Кажи, кажи, ајде. Сад душа со кафе, не се кажува два вика. Друга емисија, малку сериозен е карактерот на емисијата, малку сериозен. Не, така пучнавме малку со емоции, па некако. Ајде малку нешто ќе ми отсвириш и чисто нака нешто што ќе ме допреме до мојата душа. Твоето виолинце. Сам да освивам ли што сега? Да, како сакате заедно сам. Може така нешто симпатично. Чардаш ли Не, не, не. Чардаш, чардаш. Нисто што би го нарачала кај вас, може ли? Пред да почнем да свириме, да кажам дека гитара не свира 10 години, дека дека веќе... За моја љубов денес гара да ме свириме. И ако грешам, да не ми замеруват после зашто и како било. Тама драво. Се плати. Имате таква песна. Ке се договориме. Супер. Спомнав дека кога човек е заљубен, кога срцето нели му реагира на некои други вибрации и многу подобро работи. Тоа е со тебе случај, Дула? Да, јас се пишувам интензивно, многу составам тоа што можам да го напишам. Ја не знам да склопам текст, не сум таков поет, меѓутоа знам решенци да направам тоа, сум го добро. Ама добри топици пишуваш на Facebook, да ти кажам добро ти оди. Тоа знам да го напишам. Јас сум во принцип многу едноставен човек, што јас што што мислам кажам. Доста од овој лицемерие од од луѓиот свет. Дајте малку посветете се на љубов, на некои фини работи, да вишто да се лажеме не иде никаде. Никаде не води. Прва вест на било кој вести дека некој го убилат. Дајте прва вест дека некој некаде поклони дружи нешто направил таква работа. Зашто тоа да биде морално, да биде контра? Умре више тоа време, мислам. Лошо е тоа време, не води никаде.
И дали некои се степали, и дали некои изгледат църква или джами, не знам, защото през цяло време ги гнямат. Само негативни работи. Са милиарда работи са такви глупости. Никой не рече, айде, слушнахме една убава любовна песна. Се е слушнала такова вест некъде. Ей, денеска излезе добра любовна песна, доли коки. Некой да каже да го обяви това. Не, денеска се степали, не знам къде. А, ние обявуваме се, извини. Добре, но мислам, това ми е, това сега много кажа. Разбрахме така. Како ви семейството, како татко, како супруг? Па супер. Така добро ти оди, како ще свириш добро виолината? Се чувствам доста привилегиран, да ти кажам искрено. Супер е дома. Моите обръски от Сабайле се малце по-растеретени. Нели навечер доста и пътувам и свириме, така да пробвам колко што можам да дадам тоа. Свой допринос во семейството? Още от сами от старт да можам да направам нещо повише за дома. Па сега здраве натаму, ако ангажманите бидат по-чест и така натаму, се знае дека времето... Но чувствам дека 2019 ќе биде ваша година. Времето дома ќе биде по-кусо, али тоа е оке, супер. Ама за да живеш една любов, парите на живота, да обезбедиш на семейството, па мора да се работи. Па види, ние сме луѓе кои што многу често сме биле на дното и многу често сме биле горе и тоа ние сме еден пример кој што многу добро го знаеме тоа. Не знам што нешто би можел да ни изненади во врска од тие прашања, нели? Човечки. Значи, кај нас... Разбирањето и љубовта некако заедно онда така да... Да, сакав друго да кажам. Не, ние добро знаеме што значи кафе, вкусот на кафе, или вкусот на сокот, или вкусот на љубовта, или вкусот на музиката, ние тоа многу добро го знаеме. Ама ние сладко си го живеевте животов, нешто и дефте. Не си го живеевме, си го живеете. Ама значи... Тоа е доброто. Јас сакам да ги охрабрам тие ваши млади луѓе што ве гледат дека не е умрело секако денеска нема пари за струја или нешто така дека или тоа е денеска така на тези време. Пува има толку убави работи, завртите се околу себе и секој некаде ќе најде нешто на што ќе се радува. Ти можеш да се радуваш да речеме на керката, некој ќе се радува на некој што го погледнал, некој ќе е заљубен, некаде има кај што ќе се радуваш. Не да мислите на тие обседнати 50 сати дневно дали името ќе осмениме и дали не знам што ќе направиме чудо ќе испаде на политичка емисија со сега. Закаргуваме, да. Ама ова емисија се опфатна. Се опфатна. Не, на мене ми е дуле многу интересен да не ме планираш ти во политика нешто да се замешаш. Не, ама не можам да кютам, не кютаме никога. Амбиции да не имаш за министер за култура. Не дай Боже што. Кажи си, отвори си го срцето, бидејќи сакам отворен и искрен. Но, што да не направиме на таква емисија отворено. Зошто да му лежи на срце да дојде? Па зошто да не има секогаш во секоја емисија кај мене ќе има едно пола сат време? И ќе изборат 90% за тоа дека не го давам, ја го давам името, ти не го даш. Во го дал тој и цел ден само пак. Епите вака да е отворена емисија, главно ќе биде. Зашто идеш ти со Сулун на шопинг да ми кажеш? Како можеш само да одиш? Разбираш? И так веравате. Добро, секој има свој. Дуле да ти лежи вака да е отворена емисија како што велиш ти и да ти лежи да си што сакаш. Пади да му лежи на Дуле, може све опа, тоа е опа. Да ти лежи на лежење. Кажи што ти лежи на душа, што е она што прво ќе сакаш да го кажеш. Ја прво сакам да ако можеш да пратам љубов, а не можам да пратам љубов, затоа што не сум толку мокин, ако сум политичар, ја би пратил пари на луѓето по дома. За да не се не замараат со тие извршители, со тие глупости, со тие сите што сами си ги наметнавме. Трета работа ќе им кажам една проста работа, е, нека биде и политички крај крајава. 2 милиона индијци живеат у Лондон, никој не го и приметува. Разбираш, гајли има сите, сите имат плати, сите имат жени, сите пијат пиво на вече по павот и никој не се замара. Ние дека сме на некој начин, некаде сиромашна држава, можам да кажам, се замараме со тие такви глупи работи и тоа минато, дали пред 500 години или пред 1 милион години сме настанали. Мислам, ајде да не се навлекуваме многу назад. Дај се вратиме да го земеме само тоа што происки. Што му значи денеска на тоа што му прави? Да, кога беше жив, што се му случи? Зашто не му дадо кога беше жив? Дајте, направете тоа што му значи се. И сега ќе се сликаме сите заедно, сите го сакаме, така ли? Не бе тогаш дајте му кој е жив човек. Да. И ја тоа го кажувам, и стално, и затоа ме иритираат статуси, затоа пишувам така и статуси кога ги видам некој. Ја ке тебе се навлекам и секој ден отварам, да знаеш. Некој што се прави паметен и ти кажа. Го сакам, да. Куки, што се случи со кариерата надвор од Македонија? Бивте дел од Пајнер во Бугарија, направивте вистински... Во стигна жена, му ти пија да ти кажа.